Значи сега веднаш ќе почнеме, нема да има тие квази церемонии, бла-бла, веднаш почнуваме со лекциите. Јас сум Наби Исмаили, иначе од Госева, работам во Скопје, министерство за локална самоуправа, советник за спроведување на ИПА. Доволно е? Доволно е сега. Нјора, Александра Стојановска, дипломиран актер, магистар по арт менеджмент во Бугарија. Во моментов фрилансер на интернационални проекти во областта на културата. Катерина Велјановска, доцент на факултетот за безбедност при Лич универзитет и PR консултант со Вифи Австрија лиценци. Габриелова Миладинова, магистар по економски науки и документално работа како консултант на различни международни проекти во областта на социјалната институција и економска. Јас сум Кристијан Алексовски, дипломиран економист. До неодамна бев ангажиран во Балкан фондација. Набрзо бидам ангажиран во Прајс Потребност. Никола Петровски од Битола. Дипломиран правник, магистрант по Миграда за право и демонстрат на правилното. Јас сум Јубица Петларовска од Скопје. Докторат на правен факултет во Белград, по Международно право, асистент на факултет за правни науки при Европски универзитет во Остапка, значи односно по отказен рок. Не ме пуштаа да сменам. И се занимавам со проекти поврзани со заштита на лични податоци. И да ни ги вратат личните карти. Ја им кажам. Браво, јас сум Катерина Стојановска, дипломирана на Институтот за социјална работа и социјална политика, работена во кабинетот на министер Саман за странски инвестиции. И Гурдан на проектот. И од Скопје, да. И мейкап артист. И мейкап артист во најава, да. Тони Листов, во најава озлогосен криминалец во музеј на Македонија. Значи, личниот дел, како што спомна Миле, сум во мешан брак. Колко е тоа интересно? Не знам. Си се идентификувала со политичкиот систем на вредности, кој што тебе ти бил близок, затоа што колко е и ние се обидуваме да изградиме некој таков систем на вредности. Јазични песни. Така да, принципот беше различен, ја само на еден вид на активност ќе се фокусирам. Скопје 2014-та нема баш некоја мешавина на тоа, на структури и моменти од други технички ДНЦ. Проектот не е само споменици, има делови кои што, мислам, се за похвала, без оглед на какви критики се изложени. Се променети. Па, што мислите вие, во колка мера ја успева да го наметне тој европски идентитет, дали ние го немаме затоа што не сме дел од дел и како би можело најдобро да се изгради? Ова е исто така теоретичари кои што се бават со овие прашања, Роберт Путнам, во однос на различноста, го вели следното. И види, ја не сум тој, него тој што е крив, него другиот. И... Тие не комуницираат помеѓу себе. Може да се слушнеме, сакате да седнете или може тука да направиме? Може вака, вака. Немаат воспоставено тијало помеѓу себе. Заедничката историја. Дали ние имаме заеднички личности и знастани кои што би можеле да ги славиме и кои што евентуално би биле стожери околу кои би се обединувале различните етнички заедници. Односно, на мен капа и Волков, меѓутоа, приказната од страната на Волков.
нашата желба за припадност кон европскиот идентитет овај во Република Македонија не постои. Постои во јас морам да прифатам дека определени луѓе сакаат помеѓу исти пол да општат или што и да прават меѓу себе. Можеме ли да бидеме обединети во различноста, она што нели се обидува и Европската унија да го промовира со одредени спотови и така натаму и да овој креираме нешто заедничко што ќе ни обединува. Геи делам на парада. Јас немам против ништо геј заедницата, меѓутоа да имам против такви паради. За медиуми и комуникации учествувах на геј парадата што беше таму. Е сега некои цврстото тло е берберницата кој што се нарекува Истанбул. Јас се навратам осен на вашето излагање кога беше конкретно со говорот на Алија Мети во некаде во Европа, во Јавеска територија. Така важен идентитет кој што вие само намекнавте за време на предавањето. Се надам дека разбирам дека тоа не е воля на вашето истражување. Определението на национален идентитет е горе-долу ист процес во различни држави. Значи, јас ќе го представам извештајот од Советот на Европа заедничко живење. Понатаму со ЖИДАС имаме предвидено теми за дебати, така да ќе се трудиме да бидеме интересни, кога колку може. The intent is to destroy a group. Nobody's getting killed, but the intent is to destroy a group. Со столчињата се размредуваат ние да работат во групи или некоја друга група. Група има намалена заинтересираност и толку ми прашка повеќе, например, машки албанци кои што доаѓа, например, жени македонки кои што ги сакале да бидат дел, а од друга страна, значи, се трудевме со родителите што потрансмаритно да ги известиме и да се вклучат. Продам установку, куплю контрабас, только меня любите.
снится, мне разрешила мама твоя, а я расхотел жениться, мне разрешила мама твоя. Thank you well. It was band La Minor from St. Petersburg, Russia. Peace and love. Каждую ночку мне снится, мне разрешает мне мама твоя, она тебе женится. Знаю, за что твоя мама так меня ненавидит. По телевизору каждый день она меня в джазе видит. Только не стыдно, но весь твой оркестр сидит внизу, одного тебя лишь видно. Был бы ты лучше слесарь или какой-нибудь сварщик, в крайнем случае милиционер, но только не